За секоја вистинска приказна потребни се реални факти, предизвик кон кој се стреми секој современ човек и стремеш за чекорење кон подобар живот. Реалната приказна за нашето Куманово, каде се вкрстуваат и обстојуваат различни култури и цивилизации, го потврдува погоре кажаното. Денеска прославуваме 495 години постоење и 70 години од ослободување на наше Куманово. Од пописниот дефтер од 1519 година, во кој првпат во еден пишан извор се среќаваме со населеното место Куманово, кое во тој период броело вкупно 270 жители и по големина представувало помало место во состав на Нагоричката нахија. Забелешките на познатиот турски патописец Евлија Челеби од 1660 година зборуваат за еден напредок на Куманово, за негово прераснување во касаба, градче Паланка. Растежот на градот во 19 век бил континуиран, со што Куманово се трансформирало во стопански развиена урбана средина. Првата половина на 19 век е период на интензивно населување на градот и промена на неговата етничка структура, а втората половина ја карактеризира бујан стопански развој, поинтензивно населување на Куманово од жителите на околните кази, кои што донеле новини и посебно придонеле за засилен развој на занаетчиството и трговијата. Покрај појавата на чаршиско-еснавскиот слој и оформувањето на кумановската граѓанска класа, со суштествувањето на Македонското преродбенско училиште, 19-тото столетие се карактеризира со интензивна изградба на Куманово, со воспоставување на институциите, како и со оформување на урбанистичката основа на градот. Најголем дел од тогашните решенија и денес екзистираат во Куманово, освен неговото централно јадро, чаршијата и тумбата, чии локации по Втората светска војна добија други намени и на чии простор изникнаа двата прекрасни кумановски плоштади. Во контекст на позначајните движења за ослободување на македонскиот народ од турското робство, спаѓа и востанието во Кумановско-Кривополанечкиот крај во 1878 година, кога населението се крева на борба за своја национална и социјална слобода. Богатството од настани со кои се карактеризира Кумановскиот крај од 16 до 19 век своја рефлексија има и врз културното творештво. Од овој период се регистрирани 35 цркви и манастири, како и 550 икони со уметничка и културна вредност. На страниците на македонската историја, 11 октомври ќе остане за секогаш запишан како највисок револуционерен дострел во праведната борба на македонскиот народ за своја национална и социјална слобода. Кон крајот на 1943 и во почетокот на 1944 година, народно-ослободителната борба достигнала широки размери во Кумановскиот крај, со што во најголем дел бил ликвидиран управно-административниот и полициски апарат на бугарскиот окупатор. На 11 ноември 1944 година, Куманово конечно е ослободено. Во рамките на народно-ослободителната борба, придонесот на Куманово и Кумановско е достоен за почит. На пиедестал на неговата слобода, трајно ги вградија животите над 800 борци и жртви на фашистичкиот терор. Чинот на ослободување на градот 11 ноември 1944 година означува уште еден почеток на Куманово, кој дава значаен придонес во изградбата на ново, слободно општество. Новата народна власт по Втората светска војна сериозно му пристапи на прашањето за развојот на културата. Тој период е исполнет со творештво и креација, каде се истакнува посебноста на македонскиот народ и неговиот непресушен извор на оригинални креации.
Брзиот повоен развој предизвика интензивен подем и во сферата на образованието и воспитанието на најмладите. Куманово стана важен административен, стопански и културен центар, создавајќи богат спектар од трајни пријателства преку гостување и сестрдно пречекување на бројни делегации, како избратимување на голем број на градови. Делегација на Советот на град Куманово и представници на граѓански здруженија, културно-уметнички друштва и медиуми престојуваа во Кампина, Романија, на средба на граѓани од збратимени градови, како дел од проектот активно учество на граѓаните во Европската Унија во рамките на програмата Европа за граѓаните. Господин Зоран Дамјановски и директорот на Агенцијата за енергетика Лазар Гечевски остварија работна средба, на која од страна на Агенцијата на општина Куманово и беше доделена согласност и мислење на енергетска ефикасност на општината. Промовирана е апликацијата Моја општина, со која граѓаните ќе можат да ги изберат приоритетите кои според нив се најважни во општината. Во Куманово постојат добри меѓуетнички односи, целосна верска и национална толеранција, заеднички соживот и позитивни искуства во мултиетничкото живење. Советот на општина Куманово, начело со председателот, господин Максим Димитриевски, брои 33 советници, кои припаѓаат на 4 етнички заедници, а се застапени во преку 13 политички партии. Во овој едногодишен период успешно се одржани 15 седници, на кои се донесени важни одлуки и решенија, кои се во фаза на реализација. Од проектите на Центарот за развој на Североисточниот регион ги издвојуваме: пристапни рампи, лифтови и посебни тоалети за деца со попреченост во основните училишта Бајрам Шабани и Толи Зордумист. Се изработи техничка документација за инфраструктура во индустријската зона Речица. Изработена е студијата за валоризација на природните и културни потенцијали во Бислимската клисура. Во тек се активностите од проектот Експанзија на мали бизниси во соработка со Карана и УСАИД. Североисточниот плански регион, во соработка со Министерството за животна средина и просторно планирање, е еден од првите региони кои изработи и усвои регионален план за управување со отпад, како и меморандум за соработка со општините од Североисточниот плански регион. Куманово е во вечна борба за создавање подобро утре на своите граѓани, со што во градот блесна нова светлина. Во детската градинка Ангел Шајче, шефот на делегацијата на Европската Унија во Република Македонија, а Иво Орав, го промовираше мултиетничкиот проект Мозаик. Во соработка со 8 партнери, продолжи втората фаза од проектот Летна инклузивна школа, како продолжение на проектот за инклузија на лица со попреченост преку спорт и рекреација. Во Куманово е формиран и првиот локален младински совет во Македонија од 18 невладини организации и политички подмладоци. Локалната самоуправа на општина Куманово пушти во употреба повеќе улици. По претходно обезбедени локација, проект и водоводна мрежа од страна на локалната самоуправа беше пуштена во употреба спомен чешмата, донација од Ѓоксел Ѓумуштаг, заменик градоначалник на Истанбул со потекло од Куманово.
Завршени се следниве реконструкции на улица Ѓорче Петров и на дел од улицата Гиго Цветковски и крак од Никола Тесла, улица Рајко Жинзифов, завршен е подпорниот зид на булевар Трета македонска ударна бригада, а при крај се работите на изградба на дел од улицата Никола Вапцаров. Куманово живее со својот позитивен дух. Во него се чувствува оптимизмот и неговата зрелост. Имаме неколку значајни културни манифестации од меѓународен, републички и општински карактер. Општината поддржува и многубројни културни случувања од општо значење за сите граѓани. Од голема важност се и културните манифестации кои имаат значење на културно-историското наследство, обичаите и културниот идентитет на етничките заедници во општината. Оваа година успешно се реализирани повеќе спортски случувања од скоро сите видови спортови. Велосипедска трка Велокрос, меѓународен турнир во кошарка и поддршка за кошаркарскиот клуб Куманово, кој до последен момент се бореше за место во плејофот од првенството на Македонија, што е посакувана цел и во оваа надпреварувачка сезона. Меѓународен атлетски митинг 11 октомври, меѓународна манифестација Трка за светска хармонија Peace Run со атлетичари маратонци од повеќе земји од светот, кои на нашиот градски плоштад ги пречека господин Дамјановски. За пофалба се и младите спортисти, кумановски ученици, кои на гимназијадата во Охрид донесоа 5 награди во 5 спортски дисциплини. Продолжуваме со сигурни чекори по зацртаниот пат. Ќе ги спишуваме страниците на случувањата во нашиот град. Продолжуваме непоколебливи во намерата да ја сочуваме убавината, позитивност и богатството на наше Куманово. Среќен празник, градо мој!